Градскиот превоз во Штип ќе профункционира од септември. До тогаш ќе бидат набавени шест автобуси, а дејноста ќе биде во рамките на јавното претпријатие Стипион, потврдуваат од општината. Се очекува на 1 септември, со почетокот на новата школска година во 2023-та, да започне јавниот градски превоз. Како што веќе информиравме јавноста, на оваа седница на Совет веќе ќе се надополни дејноста на јавното претпријатие Стипион, за да може да го организира овој јавен градски превоз. Веднаш потоа во месец септември ќе се распише тендерот за набавка на новите автобуси кои што се по најнови стандарди, Евро 6. Градскиот сообраќај на Штип за почеток ќе се одвива на шест линии, и тоа. Па за деталите сѐ уште не би можел да ги, еве, да кажам, презентирам. Познати се, но ќе морам да се информирам дополнително за да, еве, на некое следно прашање ве информирам. За граѓаните на Штип градскиот превоз е една од најголемите потреби. Со неговото воведување ќе се решат големи проблеми. Па секако треба да помогне. Да. Кога на прво место ќе биде многу поевтин со споредба на таксите. Тоа е далеку од оваа разлика сега што плаќаме по 100 динара во еден правец. Нели, обично ние сега тоа го баш и сега правиме муавет. Можеби нема да биде толку, ама ќе бидат пак конкуренти таксистите. Можеби они сега зимат 100 динара, а после тоа ќе намалат и тука тоа ќе дое од преокрет. Тоа е сигурно ќе помогне, само кога ќе помогне, не знам. Ќе се олесни движењето до центарот? Да, да. Во однос на цените, од општината засега се воздржани, но потенцираат дека тие ќе бидат прифатливи за сите граѓани.